Седми ден и траган и глас од 23-годишната Дениса Марковска, прилепчанката која минатиот петок во раните утриски часови ја снемала од бродот Серенисима, каде работела, во водите на Егејското море, кај Крит. Низините родители, скршени од тага, се вратиле во Прилепот како вчера барале информации низ институциите во Скопје и не добиле ништо што би им помогнало да ја сватат мистеријата исплетена околу судбината на нивната ќерка. Последен пат со девојката комуницирала низината мајка, четвртокот навечер, ден пред исчезнувањето. Тогаш Дениса преку Фейсбук и пишала на мајката дека наредните денови може да нема интернет на бродот и дали може да разговараат како што го правеле тоа секоја вечер. Но низината мајка го чувала внукот и не можела да ја врати. Неколку часа подоцна, Дениса исчезнала, а последен пат била видена на задната палуба на бродот Серенисима. Денеска роднини на исчезнатата Дениса биле примени во руската амбасада и конзул во амбасадата им ветил дека лично ќе се заложи да се добијат повеќе информации од руска страна, затоа што бродот бил дел од понудата за крстарење на руската компанија Волга Дрим. На вебсајтот на оваа компанија, во делот каде се продаваат аранжмани за крстарење со кобниот брод, во точка 20 стои пак нешто друго, дека сите белешки патниците треба да ги пратат до собственикот. Но името на собственикот на бродот не е руската Волга Дрим, туку фирма од британските девствени острови, Premier Cruises Limited. Таа фирма од островската земја, позната и како офшор дестинација, има само поштенски фах и адреса која води до друга компанија. Другата компанија е Trident Trust, која во своето портфолио на интернет пишува дека оперира и им дава консултантски услуги на фирми од 34 држави низ целиот свет. Собственишството врз бродот Серенисима, островјаните од девствени острови, го презеле привремено со овластување на трета руска фирма. И додека надлежните во Грција, Русија и Македонија ќе мора да бараат информации за Дениса низ овој лавиринт на собственички односи, бродот Серенисима се уште е на крстарење ни Средоземјето. Исчезнатата Дениса се качила на него во јануари во Сплит. Предходно била таму на обука за основни поморски вештини, а е бил извршен и лекарски преглед за да може да работи на крузерот.